Преку оваа точка се брише не само името на Република Македонија, туку и историјата пратија јасна и недвосмислена порака дека се против договорот. Не смеат да ја газат волјата на над 1.200.000 изгласак договорот во нивниот парламент. Работело и ќе работи за интеграција на Република Македонија. Констатирам дека не е усвоен предлогот на пратеникот Никола Мицевски. Случај 85 гласа одно или касно гласате. Проверете го. За 64 на Уставот на Република Македонија од Почитувам председателя на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани граѓани на Република Македонија. Ќе зборам за сите амандмани заедно, како образложение од името на предлагачот. Сосема е природно и нормално во едно демократско собрание, како што е и нашето, да се разликуваме во однос на политички програми, што ги застапуваме и сакаме да ги спроведеме. Од друга страна, сосема неприродно е да го претвориме нашето собрание во форум за непријателско ривалство и несогласување, за сметка на интересите на граѓаните и за сметка на иднината на државата и нашето општество. Граѓаните на нашата земја беа сведоци дека политичките елити се заглавени во сопствени ровови, кои водат грижа само за сопствените политички агенди, без да прифатат дека во идеите и предлозите на политичките опоненти има решенија од консензуален општествен интерес. Мојата заложба, како председател на владата на Република Македонија, беше и останува подадената рака во име на просперитетот на сите граѓани и на нашата земја. Мојата заложба беше и останува политичките решенија за нашата иднина да ги прифаќаме како добри или лоши, како основна идеја која е отворена за во неја да се вградат подобрувања кои можат да дојдат и од позицијата и од опозицијата. Мојот став е и никогаш да не отстапам од таа моја заложба и ќе продолжам на инклузивен начин да се носат одлуките овде во парламентот во интерес на државата и граѓаните. Нашиот парламент да се претвори во форум во кој низ отворена конструктивна расправа ќе ги исполни надеждите и очекувањата на граѓаните. Наместо простор за делби, да се претвори во арена за надпревар на идеи, за артикулирање на политичката солидарност за еднината на Република Македонија, за благосостојбата на сите нејзини граѓани. Тоа никако не значи дека треба да се занемари или да се оспори плуралистичката природа на нашето собрание. Апсолутно не. Од суштинско значење на секој парламент е и да го возможува максималното право на политичка различност и партиска припадност. Тоа се здрави, неопходни разлики. Но, тие треба да бидат забрзувачи, мотор, а не кочница за остварување на нашите заеднички стратешки појдовни основи, кои секако сите ги споделуваме. Политичките елити застапени во собранието како резултат на изборните одлуки на граѓаните и на политичката реалност произлезена од тие одлуки имаат идеолошки и политички разлики од партиска припадност, но тие не се разликуваат според стратешките определби за нашите евроатлантски аспирации, за стабилно и сигурно општество, за држава во која владее правото и правдата, за општество засновано на социјална праведност, негување и почитување на сите разлики. Тоа е основата што не обединува околу столбовите на вредностите на кои издигаме нашата земја во држава како еднаков партнер на нашите сојузници од Европската Унија и НАТО. Во име на тие заеднички вредности го иницииравме процесот за неопходните измени на нашиот устав, со единствена цел Македонија да биде подготвена за нејзината просперитетна европска иднина, за која сите ние се боревме и сонувавме 27 години. Тоа е единствената шанса за нашата држава. Изборот не може да биде појасен. Успехот не може да биде поизвесен. Големината на овој историски процес треба да ја понесеме сите. Почитувани пратеници,
во Собранието на Република Македонија е инициирана постапка за измена на Уставот врз основа на нацрт амандманите што ги поднесе владата. Помина фазата за нивна расправа во Комисијата за уставни прашања и сега, на оваа седница, вие пратениците треба да го одобрите следниот процес: јавна расправа по предложените нацрт амандмани. Во иницијативата за измени на Уставот на Република Македонија, согласно договорот од Преспа, нема ништо спорно, а предложените нацрт амандмани се во согласност со меѓународното право и со интересите на Република Македонија и нејзините перспективи во евроатлантските интеграции. Почитувани пратеници, ќе ми дозволите во интерес на јавноста на оваа седница да потсетам на предложените 4 нацрт амандмани. Амандман 33. Во Уставот ќе се вметне придавката Северна пред Македонија. Името на државата во Уставот ќе биде Република Северна Македонија, наместо Република Македонија, односно Северна Македонија, наместо Македонија. Се утврдува нацрт амандман за географски прецизно име на нашата држава. Македонија останува, а се додава придавката Северна. Секаде каде што во Уставот се среќава името на нашата држава. Исклучок од ова е членот 36 од Уставот, бидејќи таму зборот Македонија се спомнува во политички контекст, а не како име на нашата држава. Амандманот 34. Во преамбулата одлуките на АСНОМ се заменуваат со прогласот од првото заседание на АСНОМ до македонскиот народ за одржаното заседание на АСНОМ, се мисли на правните прашања, и се додаваат плюс зборовите Охридски рамковен договор. АСНОМ не се брише од преамбулата. Напротив, АСНОМ сега ќе се споменува 2 пати. Со предложените амандмани, со делот на АСНОМ се појаснува дека се повикуваме на правните решенија кои се содржани во прогласот на АСНОМ. Нагласувам, прогласот е каталог на правните прашања кои се темел на нашата државност. Нема да ги читам сите овие 9 правни прашања. Во преамбулата ќе биде појаснато дека темелите на државноста ги лоцираме во правните прашања на АСНОМ, а не на политичките декларации кои биле дадени во тој момент, во 1944 година, а кои би можеле да се протолкуваат како аспирации кон териториите на нашите соседи. Немаме воопшто никаква намера. Внесувањето на името на Охридскиот рамковен договор во преамбулата е логично и неспорно. Најважните делови од Охридскиот рамковен договор се веќе инкорпорирани во Уставот на Република Македонија во 2001 година. Од донесувањето на Уставот по прогласувањето на независноста на Република Македонија до денес, донесени се 32 амандмани на Уставот, а 14 од нив произлегуваат од Охридскиот рамковен договор. Охридскиот рамковен договор помогна да се зачува мирот во 2001 година и даде можности државата да се развива како едно општество за сите. Тоа е важен документ за сите заедници во државата. Единствено нешто што го немаше во Уставот е името, насловот на Охридскиот рамковен договор. И сега само ќе се потврди историското значење на тој документ за нашата држава. Амандманот 35. Во членот 3 ќе се додаде реченицата: Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. Со внесувањето на оваа реченица во членот 3 даваме дополнителни гаранции дека нашите граници со соседите се трајни и неменливи. Амандман 36. Со овој амандман ќе се преформулира сегашниот член 49 и во него ќе стои дека Република Македонија го штити, гарантира и негува историското и културното наследство на македонскиот народ. Ставот 1 дојде на предлог на новата пратеничка група на ВМРО ДПМН и опозицијата. Исто така, со амандманот се гарантира заштита на правата и интересите на државјаните кои живеат или престојуваат во странство и унапредување на нивните врски со татковината. Во амандманот е пропишано дека Републиката се грижи и за припадниците на нашиот народ кои живеат во странство, без тоа да значи мешање во суверените права на други држави и во нивните внатрешни работи. Со новата формулација на членот 49 се даваат гаранции за заштита на македонскиот идентитет. Идентитетот на македонскиот народ е заштитен. Нема да има никакви промени во идентитетот. Уште повеќе се внесува обврска во Уставот за заштита и негување на македонскиот идентитет. Воедно
останува грижата за сите македонци кои што живеат надвор од државата, како и за сите државјани кои што живеат или престојуваат во странство. Врските со диаспората остануваат како обврска да се негуваат и унапредуваат. Внесувањето на дополнителна заштита на македонскиот идентитет не е на сметка на другите заедници. Во членот 48 на Уставот веќе има силни гаранции за идентитетот на заедниците. Овде напоменувам, јавната дебата, дискусиите во комисиите даваат сериозно право да како предлагачи излеземе со конечни текстови на нацрт на конечните амандмани. Почитувани пратеници, процесот на уставните измени со предложените амандмани треба да заврши со одлука за измена на Уставот што ќе донесе собранието со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Во одлуката ќе пишува дека овие амандмани се составен дел на Уставот на Република Македонија и влегуваат во сила со денот на влегување во сила на конечната спогодба за решавање на разликите опишани во резолуциите 817 и 845 на Советот за безбедност на Обединетите нации за престанување на важење на привремената спогодба од 1995 година и за воспоставување на стратешко партнерство меѓу страните и ратификацијата истовремено на протоколот за членство во НАТО од страна на Република Грција. Тоа значи дека измените на Уставот ќе важат откако Грција ќе ги спроведе своите обврски. Грција треба во исти ден да ги ратификува конечната спогодба за решавање на спорот со името и протоколот за нашето членство во НАТО. Ова е дополнителна заштита за нас. Доколку Грција не ги исполни своите обврски, тогаш нема да важат измените на Уставот. Ова е гаранција што впрочем беше побарана и од собраниската говорница. Исто така и денеска спомната од господинот Мицковски, координатор на ВМРО ДПМН. Мицевски, од господинот Мицевски, координатор на ВМРО ДПМН. Секако беше спомнато и кога се одлучуваше дали да се отвори овој процес, а другите предлози што се апсолутно прифатливи ќе бидат внесени во Уставниот закон како паралелен процес на уставните измени, како што и досега потврдивме за предлозите кои што се однесуваат на формализирање на начинот на новата пратеничка група на ВМРО ДПМН и коалицијата. Останувам на мојот збор дека и понатаму останува отворената понуда за инклузивност и во наредните фази на донесување на уставните измени, секако во духот на договорот од Преспа. Убеден сум дека вие пратениците, како народни избраници, ќе го спроведете успешно процесот за уставни измени, следејќи го интересот на граѓаните и водејќи се од одговорност за еднината и на граѓаните и на нашата држава. Со поддршката на оваа иницијатива, вие пратениците ќе покажете дека ја поддржувате еднината на Македонија по согласно со волјата на граѓаните, по сопствено убедување и дека ќе го препознаете сопственото учество во историскиот процес што е пред нас, пред сите кои што сме застапници на граѓаните на Република Македонија. Ова и идната година се клучни за историјата на нашата земја како независна држава. Со постигнување на договорот со Грција направивме одлучен чекор да решиме спор што предизвикуваше политичка и економска штета уште од 1991 година па се до денеска. Со овој наш заеднички потфат го забрзуваме процесот на пристапување на земјата во Европската Унија и НАТО и ги отстрануваме политичките пречки за интеграција со европскиот и со светскиот пазар, за да бидеме земја со високи приходи и со одржлив економски раст за подобар животен стандард на нашите граѓани. Тоа е избор што ни се отвара со овој процес, да го прифатиме заеднички. Одговорноста е огромна, затоа што овој процес е неповторлив. Да се издигнеме над нашите партиски определби и да бидеме достоинствени застапници на граѓаните и да им обезбедиме историска перспектива и на сегашните и на идните генерации. Благодарам.